majka, tamo su moja beo. Vidim u srce vogradi, crveni luneka blika, gordo smo pizi, a to je nikad ti pide lika. Vidim u izvor čist, tamo od tebe da pije, i pak da ne si napije. Благодарам уште ни останува Габриела Костадинова. Јас се извинувам за Борицум га Костадинова. Добар ден и од мене ве поздравно гостите што дојда од другите држави, секако и до сите присутни кои своја време да бидат дел од оваа духовна поезија, секако поздрав и до домакините на Пресвета Богородица и секако до нас заедничките животиња. Јас ќе се представам со мојата песна со духовна содржина на Мајка Богородица. И ги посветувам овие стихови тебе, Мајка Богородица. Ти, која си блескав зрак во денот што се појавува, и која си светлина во ноќта што надоаѓа. Кога стојам пред икона твоја, со поглед вперен кон твојот лик, чувствувам блаженство во душата моја, а срцето извира спокојство. И тогаш бакнежи од усните мои до чедото твое, патувам топно чувствуваме. Пресвета наша, Мајко Богородице, обкружена со цвеќе и ангели што до тебе послушно стојат. Помири се за оние што го светат името твое и што во твоето царство, како покорни слуги минутите ги бројат, гледаат во небесата да го видат твојот лик, да дојде волјата твоја, да исчезне тој тажен крик кој брат со брата расхарува, кој чедо од мајка разделува. Помоли се за нас, за грешните и бедните, за гладните и жедните, за слабите и кревките, за сакапите и слепите. Помоли се за нас и извлечи не од патот кој во гревови води, прибери не под закрила твоја. Покажи ни место кај што љубов ќе се роди. А ние ќе го славиме царството Божје, ќе се поклониме пред името твое. И овде, и сега пред храмот Божји, заклетва се дадеме со мислите и чувствата на Бога ќе се помолиме. Благодарам, Габриела. Господинот Карапанчев ќе го замолам. Добар ден, добри луѓе на Белчево. Ве поздравувам и ви пренесувам поздрави од Торонто, Канада. Прв пат се наоѓам во Белчево и на вистина многу пријатно се чувствам и јас. Пред неколку дена излезе мојата книга поезија и ќе прочитам една песна од неа. Помогни ни, Господе Боже. А кој знае, може би судбата наша таква не била. Да итаме немо со препнати нозе и преврзани очи, да итаме немо со бремето на нашите неоспарени желби. А кој знае, може би судбата наша таква не била. Препнатите нозе да поитаат итро, преврзаните очи пато да го најдат, бремето наше немошто да е молкно. Благодарувам на поетите. Ова беше прекрасно да се чуе во еден ваков простор каде што добива повеќекратно на значење, повеќекратно на чувства, повеќекратно на емоции. Неговата екселенција Миле Ѓоргиовски, повелете. Благодарам, навистина јас уживав, а по реакциите гледам дека сите уживаат. Ова што ми го прочита поетите и поетесите од заеднички шепотења.
Ние се договоривме онака како што започнавме, така и да завршиме, односно со нашиот најпознат поет од поновата генерација Митко Гогов. Митко Гогов, ова што ќе го чита не е негово, но толку е заљубен во оваа духовна поезија што ќе ни ја прочитат, исто како да е негова. Со толку чувства ќе ја чита. Да, баш ми е драго, уште еднаш фала заеднички шепотиња, фала Миля, фала Делчева. На последниот сајм на книгата, генерално сакам духовна поезија. У принцип сум човек што е поврзан со Бога. Ако најногу се сметам за поврзан со некој, това е со Бога. Па после на второ место е мајка ми. И оде распоредо. Еден поет, што се вика Хавис, пишувал у 14 век, това за вас децата ќе биде како маленка лекцијичка. Тај човек пишувал пред 10 века и пишувал многу убаво. И сега се појавил еден нов поет, што вразбаза на това што го пишувал тогашниот поет Хазив, он па напишал поезија враз основа на неговата поезија. И на мене таа книгичка многу убава ми се виде и почнах да га читам. И сакам со неја, пошто целата изобилува со љубов спрема Бога, сакам да ве поздравам и да го завршам на првиот дел од програмата. Знаење немаш, затоа настојуваш што повеќе да научиш. Додека сам попат не одиш, каде другите ќе ги водиш? Пред учителот на љубовта треба, момче, да застанеш и слушај што ти кажува ако сакаш љубовта да ја спознаеш. Отфрли бронзено постоење. На пат треба да тргнеш ако со алхемија на љубовта сакаш цел злато да станеш. Ноќе спиеш, ден ја јадеш, како љубовта ќе ја освоиш? Љубовта ќе ти се сокрие кога дремлив ќе постиш. Ако љубовта спрема Бога ти го насели срцето, ти ќе бидеш повреден отколку на небо сонцето. Со љубовта Божија ако тебе те натопат, ни седумте мориња не можат да те намократ. Од твоето тело ќе блеска на Бога светлината, ако на неговиот пат ги загубиш нозете и главата. Ако единствено лицето Божио го посакуваш, тогаш ќе може да се рече дека исправно расудуваш. Ако твоето сепство еднаш сосема го снема, немој да мислиш дека тогаш и твоето срце ќе го нема. О, Хавис, ако на вистина по состанок копнеш, тогаш треба земја под нозете на добрите да станеш. Јас ова мислам дека заслужува една убава духовна песна. Хорот повелата. Точно како што ста, застанете еден до друг. И... Нава му свртете са, девки? Свртете се према публиката. Воскреси из мертвих, поющи я ти, аллилуйя, спаси мне, сине Божий, воскреси из мертвих, поющи я ти.
Благодарам на сите од срце за присуството, што уживавте во нашите стихови. Ќе ве покарам на вториот дел од настанот, кој ќе се одвива во Домот на културата. Кај домаќинот Мето Толевски. Таму ќе ја промовираме нашата прва книга од групата, каде што сме собрани повеќето поети кои членуваме таму и создаваме песни со кои сакаме да ги израдуваме сите луѓе, да уживаат во она што го дава убавиот и напушен збор. Оставам Христина да ве поздрави и ве очекувам сите во Домот на култура. Ви благодарам и од мое име, ве поканувам, како што кажа веќе Сотира, сега сакам да ги повикам нашите домакини, да им се заблагодариме со една пригодна благодарница. Го повикувам старешината Ерей Николчо Воиновски. Благодарам за гостопринство. Благодарам многу, па се надевам за до година ќе бидем ве по поголем број. За многу години. Го повикувам протоиерей Александар Васев. Благодарам за гостопринството. Благодарам и на вас. Што ве нас се надевам дека ќе поднеш? Сега? Сега имаме подарок. За сите членови од групата кои се присутни тука имаме по еден скромен подарок. Од црквата, од општината, од домот и сакаме на да ви ги подариме. Ајде, може да... И сега подароците се овде кај мене. Ќе дојдеме таму, ќе дојдеме. Па ние ќе ги поделиме. Да. Треба помош. Ке мора да поминете од тука. Мора да дојдете. Ке мора од тука да поминете. Прво тие. Ние се тие, овие се за... За хорот имаме. Исто така подаречиња од другата страна, јас ќе ви ги дадам. Може така? Може така. Членовете тука да дојдете сите? Може. Поведи ми дјада. Извинувам. Миглена, дема? Да, добро. Ванка, дема? Кој не дојде Зоран, кај е Зоран? Да, ме.
Jasminka, zamaliti? Da, da, da. Додека се доделуваат подароците, еве интересен настан присуствувавме овде во дворот на Црквата Успение на Све Пресвета Богородица, кој продолжува и понатаму, конкретно еве за овде да кажеме што на што присуствувавме. Ова беше читање на духовна поезија од страна на членовите на поетската група Заеднички шепотења. Посебно ми е драго што имаме гости од Србија и од Бугарија, а крунено се секако беше присуството на нашиот еминентен поет од поновата генерација Митко Гогов. Програмата продолжува од 14 часот во просториите во фоајето на спомен домот Аснон во Делчево, а веќе од 16 часот се селиме во манастирскиот комплекс Света Богородица Балаклија. Се надевам дека ова ќе е традиционално. Еве да прашаме и некои од гостите, да прашаме учесникот од Канада, ако не се лажам, Торонто. Како е чувството еве да се биде дел од ваков настан? Кажете ни нешто и за вашето учество во него. Па јас сум прв пат тука во Делчево и може да кажам дека многу пријатно се чувствувам. Прекрасни луѓе, прекрасна манифестација. Ете се збидна по некоја случајност, ова година добивам книга поезија во Македонија и тоа беше еден од проектите што ги имам за оваа година. Па ми се даде и шанса да прочитам една песна во текот на оваа манифестација. Благодарен, посакуваме понатаму плодна и успешна работа. Благодарен за посветеното внимание. Поздрав до сите. Имавме и гости од Бугарија, да ни се представите. Еве ви учествувавте, член сте на групата. Како еве да се биде во Делчево? Со што се представите? Аз се представих с едно стихотворение, което написах миналия месец, но иначе пиша от много малка. Официално се появих в поетичното пространство в края на 2014 година, когато Фейсбук ме свърза с много български поети, впоследствие с сръбски и с македонски. Благодарение на запознанството ми във Фейсбук с Христина Делска, Биляна Поповска и Сотир Георгиевски, аз съм тук днес като гост на и член на групата Заеднички шепотения, която всички споделяме своите стихове. Вярвам дълбоко, че макар да сме различни народи и говорим различни езици, общото между нас е поезията и всяко следващо мероприятие с такава цел, каквато е целта на това мероприятие тук, ще разширява все повече и повече групите и ще обединява все повече и повече народите чрез изкуството. В случая с поезията. Много съм благодарна на организаторите и много съм щастлива, че днес съм тук в Делчево. Разговараме и со еден учесник исто така. Него фативме почетниот дел, но е веќе ни кажете нешто и за вашето учество и за тоа како ви се допадна организацијата. Јас сум Митко Гогов, пријател на ново формираната, неформална поетска група Заеднички шепотења. Сакам да ја поздравам, да го поздравам општина Делчево за прекрасната организација, особено до Миле и Христина и до самата иницијатива на Сотир Георгиевски. Особено ми е драго дека сум можеби еден од последните членови во оваа неформална група, но еве денес имам можност да ги запознам во живо сите членови на активни членови кои споделуваат поезија, но исто така и да го запознам вашиот град. Благодарам и успех понатаму. Разговарам и со главниот директор на чија на ваша иницијатива е формирана групата. Кажете ни нешто за тоа. Групата е формирана по иницијатива за сите оние што ја сакаат поезијата и да творат и да создаваат по принцип на предизвици, да речеме, и да се сподели пишаниот збор да се расшири на секаде по земјата и да биде интернационален, така да едноставно поезијата да ја приближиме до обичниот човек. Значи да ги разобавуваме сите предели низ нашата земја, како би можеле да ги споиме убавините на земјата со убавините на зборот.